Младиот Никола ја победи болеста. Со голема радост сакам да објавам дека што туку разговарав со младиот Никола, кој се наоѓа на лекарски прегледи во Турција и ме извести дека и при оваа контрола е утврдено дека е излечен и во неговото тело нема повеќе метастази, напиша градоначалникот на општина Газибаба. Ова е втора контрола со која на Никола му се констатира истото. Инаку, младиот Никола Ѓоргиев има 19 години и му беше утврден канцер, за што се организираа бројни хуманитарни активности, преку кои беа собрани потребните финансиски средства за негово лекување во Турција.